Бојкот на настава од страна на средношколски продолжува и наставата продолжува со посилни бојкоти од страна на средношколците. И затоа бараме од Министерството за образование и наука да го слушне нашиот глас. Бараме создавање за услови на средношколците да се вратат во училишните клупи и откинување од концептот за дигитализација на образованието, како што е предвидено сега. Сметаме дека образованието има посериозни проблеми, како немање материјални услови и немање елементарни услови за настава во одредени региони во земјата и исто така неопремени лаборатории и мал број на нагледни средства, како и проблеми во практичната настава во насоката во кој сакаат да ја предвидат. Исто така сметаме дека покрај финансиските издатоци на родителите и учесниците, предвидување на дигитализација на образованието ќе доведе до штета на здравјето на учениците. Бараме поддршка и од нашите родители, но МОН сѐ додека не ги покаже интерес на нашите барања и не не сослуша, ние ќе покажеме уште поголем бојкот кон наставата.